Крушево ја доби првата и најсовремена викенд населба во Македонија, која се простира на површина од околу 3 хектари, на врвот Вршник, веднаш под 33-метарскиот крст подигнат во чест на Тоше. Деновиве заврши изградбата на комплетната инфраструктура. Инвестицијата е на владата и таа чини 60 милиони денари. Од предвидените 23 локации, продадени се 21, а освен викенд куќи, ќе се гради и еден угостителски објект. Се очекува оваа пролет да започне изградбата на првите објекти. Оваа викенд населба е од огромно значење за општина Крушево во прв ред, поради тоа што ќе значи едно минимално придвижување на локалната економија, ангажирање на работна сила и фирми во изградбата на викенд населбата, како и тоа еден прв чекор кон изградба на онај ски центар Мусица, кој крушевчани веќе со децении посакуваме да се изгради. Паралелно со оваа, општината гради инфраструктура и за втората викенд населба, која ќе се простира покрај брегот на Вештачкото езеро кај Гумење. Кај викенд населбата кај Вештачкото езеро, од предвидените 42 локации продадени се 38, меѓу кои и три локации за изградба на мини хотели. Моментално во тек е постапка на нивно спојување и изградба на еден поголем хотел од домашен инвеститор. Од општината велат дека изградбата на овие зони ќе придонесе за уште поголем развој на туризмот во Крушево. Ќе значи придвижување на туризмот, поголем прилив на гости во Крушево. И самите податоци за посетеноста на Крушево оваа сезона, летната сезона, кажуваат дека имаме голем придвижување на бројот на посетители. Ќе кажам дека посебно странските туристи имаме зголемување од 100%. Инаку за Крушево е предвидено изградба и на туристичко-развојна зона на површина од 34 хектари, која ќе се простире во близина на стазите за биатлон. Моментално се изработува урбанистичкиот план за неа.